Здраво, здраво, дечки, здраво на сите, јас сум Атанас, ова е Елена, Бувала. И уште еден ден повторно се дружиме со Фиткит и вежбање. Така, пак сме повторно од клубот наш Ultimate Fit Алебро. Денеска ви спремивме нешто поинаку. Се надевам дека веќе со, нели, не го знаете типот на вежбање, на кој начин функционираме. Колку почесто се гледаме, толку е полесно со тренерот да изведеш вежби. Понекогаш секоја нова промена, нели, малку полошо ја носиме, но веќе почесто се гледаме, можеме полесно да се справиме ние од тука, вие од домашни едни на други, така е. Услови да се загрееме прво, па после ќе ви објасниме што работиме. Може? Ајде. Почнуваме. Напред кругови. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. И назад. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. Страна. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. И обратно, одиме. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Малку пошироко правиме за два пати. Правиме. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и остани долу. Долу. Супер. Остави само, одиме широко. Одиме во страна една, значи долу. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум и друга. Долу. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. Најизменично. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум и осум. Една нога напред, три чекори, една позади, значи долу малку, две дланки внатре стапалата, уште долу полукругови, пет, четири, три, два, еден и пробив нога, ова назад, другата горе, задржи исто, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, одлично. Одиме горе. Колената во круг. Продолжуваме. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. И обратно. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. Одлично. Добри сме. Дечко, загревање. Мало загревање, ќе одиме со петки, три вежби, пет турчнувања, пет пресоци, скекови и пет стомачни. Една ќе прави мало стомачни. Ќе правам стомачни. Одиме заедно? Да. Аха, да. Три, четири, одиме стомачни. Супер. И малку пресови. Супер. Тичаме време во круг. Неколку пати, неколку серии во круг. Колку да качиме пулс. Време телото. Време за вежбање. Малку поинтензивно. Така да, свој темпо си бира. Уште 10 минути почнато. Тоа Одам само. Генерално нема никаде. Било тоа вежба нешто не ви одговара, нешто не ви се допаѓа, пишувате, застани, поникако не ви вежбите и пробај да изимитираш, да ископираш движење, да видиш каде и зашто му грешка. Може да гледаме кој дома како вежба. Ова една насока за сега барем. Имате секој сам да се. Добро. Е, добро. Ама што уште? Ево, све, све, Добро. Ми се бројат мене, ќе завршам. Така е. Табата работиме. Верувам дека сте ја правеле претходно, секој во својот клуб. Не е нешто наше, тоа е измислено од еден доктор. Табата кој што пресметал, направил како тој интервал влијае на телото, за да се извежбате во одредени интервали. Првично би требало да една вежба ја вежбаме, 20 секунди, 10 секунди одмараме и тоа е осум серии, но понекогаш за да ни биде подинамично, да биде пошарен тренингот, да вклучиме повеќе вежби во него, многу често како тренери ние додаваме и две вежби правиме во една наизменична. Па првата вежба 20 секунди, 10 секунди одмараме, па втората вежба 20 секунди, 10 секунди одмараме и така четири пати. Генерално една вежба се прави осум пати, но нормално е дека може комбинации да се прават било како. Кога е табатата во прашање, има многу паузи. Значи, имате на секоја вежба 20 секунди пауза, после секој сет имате минута пауза кога доаѓаат новите вежби. И тука е многу важно во тие 20 секунди да дадете максимум од себе. Првиот проблем со кој што се соочуваме е спорото местење меѓу вежбите. Наместете се побрзо, кога се каже три, два, еден, почни, само 20 секунди имаме, а не на старт, па се местите доле, па уште 10 секунди останали, ништо не сме направиле од вежбата. Добро? Малце поажурно, така да се местите во вежбите, да бидете спремни тука и во 20 секунди да дадете максимум што можете. И тогаш ќе сватите колку се тоа многу 20 секунди, ама па затоа сме сега тука, сме се рестирале, сме се спремиле во спортска опрема, да извежбаме. Ајде, доста сме. Ајде. Првата ни се jumping squats, или ќе покажам. Аха, добро. Сумо jumping squats, собери нозе. Го правите во сумо позиција, грбот да е прав, за да одите подлабоко, пробајте да допрете со стапалата долу. Со длањките, пардон, долу. Така сте сигурни, а ако не ви оди, може слободно малку да го навалите грбот долу. И втората вежба, мојата омилена, високо колено. На многу, не? Но? И тие две ќе ги менуваме, па после имаме пауза, кажуваме други две вежби, па пауза, други две вежби. Денеска не ви треба никаков реквизит, само вашата желба, волја и нас. И нас, да. Другари, може да почнеме? Јас нема да скокам. И генерално овој тренинг е брзо поминува, многу е динамичен. Исправен грбот, тензија, пробајте колкови назад, па после чучнува. Пауза 10 секунди. Пет, четири, три, два, еден. Пак е таа најлесна вежба. Ако кревате убаво ногата горе, ако го допирате стапалото, работи и стомакот. Потрудете се, немојте да трчкате. Втора вежба. Втор сет, да. Значи, ваши бројки, само за едно време имаме. Ајде, втор сет. Темпото е индивидуално. Само пробуваме да движиме 20 секунди. Уф. Супер. Четири, три, два и еден. Супер. Трет? А, не, четврт. Ова сме. Ова сме. Да, трет. Првата вата. Тоа што вежбаме редовно, не значи дека е лошо добро. Па на тоа од храната, повеќе време дома, повеќе вложи се и од таа насока, помогнеш многу. Не стигна. И уште еден сет од ова. Изгледаше лесно. Три, два, ајде. Супер. И последно. Втора вежба. Четврт сет. И ќе станува потешко. Очекувам. Очекувам да видам. Ајде, уште малку. Издржи. До 20 секунди. Уште четири, издржи. Три, два. Мала пауза. Што е следно? Стредал? Стредал. Значи, сега да покажеме. Од пленк позиција позади. Рипот е со двете нозе во страна. Пробуваме дланките да бидат измеѓу стапалата. Газот да е горе и да сте на цели стапала. Се фрлате одеднаш во пленк убав, па ротирате на другата страна. Повторно со цели стапала. Повторно задникот горе. Што е доволно и веапс. Затоа што јас ќе правам пленк холд, а Атанас си прави веапс. Сите знаете, внимавајте на грбот, ако не оди до пола. Доволно е одмор, може да одиме. На Јас да. Ајде, другари. Одиме. Ова ни е втората. На страна цели стапала, скокни назад. Друга страна. Внимавај, не паѓај доле со колената, остани горе. Одлично. Гледа смачни. Јас ќе држам пленк долу, зашто исто се активира стомакот. Ајде. Уште 5 секунди. Добро е. Идеме втор сет. Што е пауза? Ова движи кон другата вежба. Спремај се доле. Како рековме, брзи припреми. Вода ќе пиете после 4 минути. Назад оди во убав пленк. Повеќе Атанас, пратете го, помалку мене. Нема скокање, нема доволно. Предизвикувачки. Три, два, ајде, однамести се. Втор сет ни е ова, од втората вата. Три. Добро, ама сега сепак ќе кажам, стварно брзо поминува. Да. Динамично е, пошто е тешко, некако се гледа дека има крај. За психа е лесно. Одлично. Ајде, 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 ајде. 5 секунди. Четири, три, два. О, уште една и одмараме. Идеме, на брзо поминува. Одлично. И последна. Втората вата. Три, два, еден. Ајде. Три, два. О, супер. Идеме пауза. Идеме трет сет. Веќе 10 минути помина. Ајде. Данки кик ја правиме пред некој час, во комбинација со брпис, сега само обично. Тешка е малку вежбата. Треба да се концентрирате со колената во гради да мавнете горе, а не со стапалата во задникот позади. Многу битно. Туку долу и внатре. Добро, со колена, внатре и исто што е битно, многу брзо да се вратите назад. Добро, таму е концентрација. Замена? Јас замена има со споени нозе да ја направиш, ама доле да допираш, а јас ни тоа не можам да го правам, зашто не ми ги собира нозете. Јас правам со широки нозе напред назад. И втората вежба се jumping lunges. Со одскок, мене нешто не ми дава телото да правам исчекор, јас ќе правам hip rise. А и тоа е варијанта за некој ако му сака малку полесна вежба, крени задни, спушти. И може да почнеме. Ако време, се уморен. Ајде, спушти. Може и напред со собрани нозе. Ајде. Исто ако не. Не мора во скок. И ова е окей варијанта. Воопшто не е лесна. Уште 4 секунди. Три, два. Супер, идеме втор сет. Ова ќе е добро. Тешкичко. Ми со хип трастерот ми е тешко, а не. Два. Ајде. Мојата вежба не е замена за таа, замена е повеќе исчекор обичен. Само јас не можам. Не дека не може ова да го правите, слободно. Ова е друга вежба комплетно. Не заменува исчекор. Пауза. Скочи во скокови ланџес, умориш, продолжи. Обично не паузира. Супер, добре. Трет сет. Ова е темпо. Изгледа малку. 20 секунди воопшто не е. Стремим се. Шест, четири, три, два. Последен, а? Па подлага на пола, и уште шест пати, да се 30 минути активно вежбање со мали паузи. И добро. Ајде, последно, после одмараме. Нешто мисла дека треба да се многу спремни да вежба. Не е така. Еве ги тренерите и не им е тешко. Е многу нормално. Само со адаптацијата се случува. Да, да е тешко. Да си почетник или напред. Ајде, ајде. Ајде. Одлично. Следна прва не ја правам, ај ќе најдам заменска. Тоа се Супермен. Легни долу. Комплетно, испружи ги рацете и нозете. Главата кругла малку, само никогаш вака не ви стои, не гледате напред. Не го правете ова тука. Целото тело да е легнато долу. И се креваме, ете така, спротивна рака, нога, стегната е од овде до овдека најмногу. Тој дел. Добро? Тоа е прва вежба. Втора вежба, земете си перница, шише, што сакате и отскокнувајте преку. Ако сакате да го активирате стомакот, виткајте ги колената и чучинете. Повеќе. Добро, оставаме на вас. И може да почнеме. Па да почнем. Пијте вода, дечки. Пијте вода. На пауза, а не после тие 20 секунди и 10 пауза, тогаш да пиете. Може? Може. Јас за првата ќе правам, кога се ходите пред некој час, не знам кога беше, Good Morning. Пак повторно за да го активирам грбот. Тука. Супер. Ќе отскокнувам со една нога. А нема вода? И ова е без вода. Да, без. Ќе титне? Титна. Утека. Добре, утека. Одма долу, спремај се. Почекај знак. Оди. Прајте обавезно таа доле. Не оваа јас. Евентуално некој само ако е во состојба да не може да лежи на стомак. Многу е подобра. Убава е за промена. Ама навистина не можам да го. И ова ако правите како заменска, повеќе одскокни со ногата. Одлично, тешко, таман. Трет сет. Ако не го 20 секунди без престан, направиш престан на многу мал. Колку можеш повеќе од тие 20 секунди, браво. После уште еднаш. И одиме петата. Супер. И последна. Па одмараме. Малку. И последно од ова. Охо, грбот. Кажува фал. Кажува фал. После одмараме. О, добре. О. Супер. Не, добро, супер. Следно. Ни е inchworm со склек. Лази со испружени нозе да бидете. Дојди напред. Направи еден склек. Врати се назад. Ако сакате, слободно можете и нозете на столче да ги ставите. И потешко. Добро, а втората вежба е hollow hold. Една од потешките вежби за стомачни. Стегнат ви биде обавезно стомакот, испружени, а ако не знаете како да се наместите, тогаш се склупчувате во оваа позиција. Легнати, доле стомакот и грбот стегнати. И пуштам една рака, па друга, за да знам дека ми се подлапи. Една или двете нозе одеднаш, онолку високо, колку што ќе може стомакот да биде долу. Ако за некого тоа значи и тука, и тука, не по секоја цена да сте тука, а тука да имаме прекршување и простор. Добро? Значи, спуштете ги нозете толку колку што дозволува телото да грбот не се одвои од подлога, а да биде стегнат стомакот. Можеме? Јас го правам само inchworm. Ова ни е претпоследен сет. О, готови, значи. Мисли си, 8 минути. Ајде, дечки, заедно. Може да се исправувате ако сакате да одморите, а ако имате сила, само дојдете до стапала и одма продолжи напред, така ќе направиш повеќе повторувања. Добро. Ајде, пол, пол. Идеме. Држи. Диши длабоко. Една од грешките при оваа вежба што се прават е го држите воздухот. И држите, не. Диши, сконцентрирај се на дишењето. Уште малку, уште пет, издржи, четири. Чим се тресат раце, нозе, таму сме. Браво! Ајде, имаме втор сет. Вака ми е лесно да зборам. Можам. Четири, три, два, втор сет. Дај еден челендж за фит кит, сакаш екипата? Да го направат следниот. И да го видиме. Да се снимаат од Фит Кит стварно. Може. Да го направат тренингот, може. Да, да. Еве јавно. Еве челендж. Ќе чекаме да ни кажат видео да ни објават. Не мора 30 минути, тоа вежби помалку. Супер, на пола сме од овој сет. Идеме уште два. Е, ако брзо поминува. Тешко да поминува брзо. Тоа е цело време. Затоа сакаат ние табата. И минатиот час вежбавме 30 минути, ама беше поспоро со стотките. И сега сме 30 минути, ама различна е динамиката и различно поминува часот. Добро, долу. Трета. О, супер. Легнувај, после имаме уште една табата и се тегнеме. Ајде. Држи. Уште 10 секунди. Осум, седум, издржи, шест, издржи, пет, четири, три, два и последен сет. Ајде, ајде, ајде. Последен. Ја, последен, тоа е полесно. Идеме. И долу. Кога ви е тешко, не откажувајте. Дај го максимумот свој. Крај! И уште еден. Ова беше добро. Од пленк и бркпис уште. Од пленк. Нема едно стапало во В. Спротивна рака, нога и врати се во пленк. Многу често останувате горе, само рацете ги менувате. Не е тоа вежбата, врати се во првобитна положба да работи телото. Добро? И втората вежба ни е бркпис за крај. Стандардно. Да покажеме бркпис? За секој случај, може има некој што прв пат се уклучува, нема зашто. Раце, легни долу, нозе, стопни горе. Тоа е тоа. Толку едноставно. Толку. Сега ќе видиме кој ќе не стигне едноставното. Ајде, последен сет и се тегнеме, друштво. Можеме? Последни 4 минути вежбаме. Ајде, ајде, ајде. Ево, браво, ајде. Готови сме. Три, два, еден. Како се ближи крајот и ние не сме нешто многу ведри. Свежи, свежи. Ако нешто се направи на карантинот, тоа се брпис, склекови, секој час. Ланџес. Зашто? Едноставно не најдеш оправдание или начин. Тоа е тоа. Ова е начинот. Втор сет. Втор сет, втора вежба. Уште две и пол. Така се уморен. Само кога ти е важно уште колку е крај. Со бројот сам. Countdown. Па треба да најдеш начин да уживаш, не така? Техниката не е битна. Заврши работа. Нема проблем. Втора вежба. Ајде. Ајде. Нешто кога го правиш, треба да го уживаш. А не уште колку, уште колку, уште колку. Јас сум пример жив дека не сакам многу да трчам и на еден полумаратон со Атанас. На 21-виот километар, односно наназад броев, и само викам, уште 19, уште 18. Само што почна. Само што почна. И тоа толку делуваше неубаво, не најдов начин како да уживам во целото трчање. Така и со тренинзите, општо со се. У, супер, дечки. Крајот, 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 готови сме. Тоа е тоа, тоа е тоа. Ајде, 30 секунди. Ево, максимумот свој. И поздравете го доктор Табата. Отвараме. Да, да. Сите гуглајте после. Кој е тој, како му текнало? Апа. У, петка. Друштво, сериозно добро. Идеме тука, земе воздух. У, супер тренинг. Супер тренинг, браво. Јас имам малку пауза. Одлично, одлично. Тргнеме. Четврта, пета недела се поише, поише се паузи. Малку паузи. Ево, да, не е страшно. Супер, супер. Идем напред раце. Осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Одма продолжи горе, притискај нагоре како да влече некој. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Малку во страна само навали се. Осум, седум, шест, бочен дел од торзо истегни. Три, два, па друга страна. Осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Добре. Двете нозе напред. Малце растреси. Влечи прсти, вовлечен стомак, исправен грб. 10, ако некој не може, доволно и тука да стои, битно да има тензија, грбот да е што поисправен. Шест, пет, четири, три, два, еден. Пробај да фатиш едната нога долу за стапало, десната, на пример, и колку можеш во страна да отидеш со испружено колено. Доколку не можеш тука да ја фатиш, фати ја за зглоб. А многу е полесно, од тука фаќам, носи ме широко во страна, бутам со коленото, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Истата ја гушкам и притискаме нагоре, колку да го истегнеме према плафон горе. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Идеме друга нога. Фати долу. Во страна, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Земи си ја, гушни ја. Притисни нагоре, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два и еден. Ајде да легнеме малку на грб. Последни вежби. Баш тука, стави една нога на колено. Другата испружи ја, влечи према себе испружената, а со свитканата бутај кон надвор. Ајде. Кој може и за прсти, е уште поубаво. Бутај со двете раце према вас испружената, а со свитканата кон надвор, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. Ајде да смениме нога. Друга. Горе. Ајде. Еден, два, ист принцип, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет и 10. Добро, двете нозе испружени, влечи прсти, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два. Сега отиди со нозете преку глава. Колку што можеш. Испружени рацете, опушти ги доле, грбот да издиши длабоко, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири. Најди момент кога да можеш да уживаш во вежбата. Три, два, еден. Стави раце на половина, пробај на свеќа горе да се качиш. Колку што можеш, така е, вовлечен стомак. Телото да биде право, 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден. И на крај малку грбот, клацкање, ќе му направиме масажа, тоа изгледа. А, така ја не знам дали можам. Битно, се фаќате наназад. Цел рбет да се истегне по пот, неколку пати. Колку ви одговара на вас, прија многу вежбата. Ајде, четири, три, два, еден. На здравје тренинг. Се надевам дека се извежбавте убаво. Фала повторно на сите што не следите и што сте со нас, со Fit Kit. Посакуваме да останете во добро здравје. Бар сега немаме изговори, ни правилно да се храниме, како што спомнавме, ниту па да вежбаме, а може само и тоа ни останува, ете, како една позитивен дел од денот после 16 часот. Дружете се со нас, со останатите гледари, најдете си начин како да си направите да биде поубав денот и попријатно. Чао и поздрав на сите. I'm attacking my obsession, taking action and progressing. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top of my mind stay present. Don't let your dreams stop, 'cause dreaming is a blessing. Yeah, they tell me all the same. Told me I won't make a name, but it's not about the fame. It's about keeping me sane. So I stay within my lane. Feel my blood pump through my veins. Feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. Yeah. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, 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 break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for